За да го спречи загадувањето во Охридското језеро, општината ќе мора да набави соларни бродови, но за еден таков еколошки криран според правилата на УНЕСКО, ќе треба да искешира близу 500.000 евра, што во моментов е речиси невозможно ако се земе предвид нестабилната финансиска состојба на општинската каса. Сепак идејата е активна, а незината реализација би решила голем број горливи проблеми со кои се соочува целиот екосистем години наназад. Во разговорите кои што сме ги имале со представниците на Европска унија, посебно со господинот Бертолини, тој е застапник на идејата да воспоставиме линија со Охрид Поградец со соларен брод. Ке пристапиме уште од ова пролет со набавка на електрични возила за Старград, кој што ќе се планира ниво буџетот на општината, новиот буџет за 2020 година. Се надевам дека ќе можеме и да планираме за некоја следна прилика и некој брод на соларен погон. За Охрид би значело многу, не само за Охрид, туку за едно секое заштитено подрачје, со оглед дека загадувањето од овај брод е исклучиво само она што човекот може да го направи намерно, односно со фрлање отпадоци. Сакам да кажам дека како машина не произведува апсолутно никаков материјал кој што ја загадува природната средина. Доколку се соберат средства и се набави соларниот брод, тој ќе се движи со помош на сончевата енергија со брзина од 17 км на час. Па од Охрид до Свети Наум, околу 100 патници ќе стигнат за околу 2 часа. Според креаторите на еден таков брод, кој деновиве го представија пред Охригени, тоа е идеална шанса да се исполнат критериумите на УНЕСКО во период кога градот води битка да го зачува статусот. Бродот може да вози 200 км без надополнување, што е доволно за целодневна пловидба. Брзината на движење од 5 до 6 чворови, а максималната брзина 9 чворови, што значи 17 км на час. Проектиран е за 54 патници плюс две особи со инвалидитет, но може да прими и до 100 патници. Ова е секако нашата иднина. Електричните бродови се слични како и електричните автомобили. Се надевам во некоја блиска иднина дека се повеќе ќе се користат. Во Хрватска веќе се планира цел превоз покрај обалата да се врши со вакви бродови. Сето тоа не може да го направат бродарите. Мора да има подршка и од страна на владата, локалната самоуправа и средства од европски фондови. Овој пловен објект се нарекува и брод на иднината. Има нулта емисија на штетни гасови, беззвучен е, се полни како преку приклучоци на копно, така и преку соларни панели кои се вградени на кровот и кои овозможуваат голема автономност. Ги исполнува сите еколошки стандарди кои ги наметнуваат и критериумите на УНЕСКО во однос на бучава загадување. Два вакви бродови се веќе во функција на Млетските езера во Хрватска, а биле набавени со финансиска помош од ЕУ. Користењето на соларни пловила, бродови на иднината е се поголемо во земјите со развиен туризам и свест за заштита на животната средина.